Денешната пресконференција за жал не е да промовираме нови услуги на управата за јавни приходи, туку да укажеме на одредени појави и утврдени сознанија за злоупотреба на службена должност и непрофесионално однесување на службите на управата за јавни приходи и одредени даночници, што е недозволиво. Имено, случајот кој ќе го презентирам се заснова на сознанијата и постапките кои ги води единицата за професионални стандарди на управата за јавни приходи за утврдено незаконско делување и кршење на работните процедури од страна на вработени во управата, во кои биле инволвирани и високи раководни лица, а со цел овозможување на индиректни даночни поволности за одредена група на фирми преку свесно неделување на службите и иземање на овие фирми од редовните законски постапки на присилна наплата на долгови кои УЈП ги има како обврска да ги спроведува согласно Законот за даночна постапка. По основ на добиени информации и одредени сознанија за постоење на незаконски действија и интервенции во системот на управата за јавни приходи за данок на добивка, утврдено е дека свесно и намерно со интервенција и насоки од вработени во УЈП извршено е иземање на 37 правни лица од постапки на присилна наплата, односно истите овие фирми подолг временски период биле отстранувани од листите за генерирање на опомени за наплата на долгови за данок на добивка, што е услов за отпочнување на постапка за присилна наплата. Поточно, сите овие 37 фирми биле ставени во привилегирана позиција на начин што во електронскиот систем на УЈП за данок на добивка била овозможена посебна програма за забрана за печатање на опомени за долгови по основ на данок на добивка, која овозможувала подолг период, односно околу 2 години, 2015 и 2016 година, даночните обврзници да бидат иземени од постапки за присилно наплатување на евидентирани милионски долгови. И покрај тоа, што службите на УЈП имале обврска да го мониторираат целокупниот процес и да ги преземат сите неопходни мерки за издавање на опомени согласно евиденцијата и состојбата на долговите на даночните обврзници и да превземат мерки за отпочнување на даночни постапки, тоа не било сторено, токму за истите 37 фирми 2 години. Станува збор за 37 фирми, сите од Скопје, меѓу кои има и приватни и државни компании. Да биде абсурдноста поголема, дел од фирмите се познати и на јавноста, дури и објавени на листата на должници на управата за јавни приходи. Обврска на секој даночник е праведно и ефикасно собирање на даноците и спротивно на угледот на даночната служба се било какви индивидуални и групни активности за амнестирање од плаќање на данок и овозможување на незаконски поволности за било кој даночен обврзник на штета на буџетот на Република Македонија. Ја користам оваа прилика да упатам јасна порака. Секој е должен да плаќа данок на начин утврден со закон. Никој нема да биде привилегиран надвор од законот, ниту даночните обврзници, ниту бизнисите, ниту сметководителите, ниту граѓаните, а најмалку вработените во управата за јавни приходи. Злоупотреба на положбата на даночниот службеник за остварување на било каква корист за друго службено лице или за друго правно или друго физичко лице нема да се толерира и за сите инволвирани ќе бидат покренати постапки. Ви благодарам. Повелете прашања. Дали информација точно колку е долгот? За колкава сума станува збор? Не можеме да знаеме колкав е вкупниот долг. Јас кажав дека станува збор за милионски суми, меѓутоа состојбата се менувала тековно од период во период, затоа што станува збор за месечни аконтации за данокот на добивка.
Согласно законот за даночна постапка, членот 9 кажува дека станува збор за даночна тајна, затоа што во текст сме на постапка кажав, само напоменав дека сите фирми се од Скопје и дека има дел кои што се од приватниот сектор, меѓутоа има дел кои што се домашни компании и повеќето од овие фирми се и на листата на должници. Сега за сега тие се деталите кои што можам да ги пренесам. Колку вработени се вклучени во ова и што вие предземате сега? Во моментот се водат постапки за вработени кои што биле вклучени во овој случај, односно постапка за дисциплинска одговорност. Напоменувам дека оваа постапка ќе се прошири во делот на утврдувањето на дисциплинската одговорност. Исто така ќе се прошири и во делот на постапките кои што ќе ги превземеме и за даночните обврзници кои што биле бенефицирани во одредениот временски период, односно цели 2 години. Што предвидува законот? И за едните и за другите, какви казни? Законот за вработените пред се предвидува согласно на кое што го работи единицата за професионални стандарди, дека се поведува постапка за дисциплинска одговорност, понатаму ќе видиме кои се мерките. Од суспендирање, отказ од работа, кривична одговорност, а за фирмите, согласно законот за даночна постапка и за сите други закони кои што работи управата за јавни приходи, ќе видиме како ќе се одвиваат сите и аргументи кои што ќе ги добиеме во делот на постапувањето. Споменате дека се однесува на 2015-2016. За претходните години немате индици или не сте истражували или не постојава ваква? Индици имаме за 2015 и 2016 година. Дали меѓу компаниите има и странски инвеститори? Не можам да ви кажам, кажав дека станува збор за даночна тајна во делот на генералиите на обврзниците. Колку луѓе од луѓето се отматени? Сега за сега 20. Чија наредба работела? Не би сакала да навлегувам во тоа, односно во детали кој и зашто бил инволвиран. Предпоставувам дека разбирате сите. Ековте дека имало и високи функционери во оваа група. Да. Се се уште вработени тука или? Се уште се вработени тука, значи лица чија што надлежност, односно основна работа, задача било да го мониторираат системот за информатичка технологија, кој што ни е основа за да ги имаме сите податоци и евиденции за секој даночен обврзник соодветно. Акцентот треба да го ставиме сите дека некој бил во привилегирана положба, за сметка на тоа додека другите даночни обврзници редовно се ги подмирувале долговите спрема управата за јавни приходи, а други биле бенефицирани. Даночна. Даночна тајна. Ќе може ли информација за какви фирми станува збор? Колка со која дејност се занимава? По-конкретно. Има буквално од сите дејности. Фирми кои што се занимаваат од многу различни дејности. И сите се познати на јавноста. Не би можела да ви кажам. Од тие 37, помал број се државни фирми, повеќе се приватни компании. Фирмата со најголем долг, со која дејност се занимава? Не можам да ви кажам која е фирма со најголем долг, затоа што, како што напоменав, евиденцијски во системот, нивната состојба тековно се менува. Меѓутоа, со голема предпазливост ги следиме сите постапки кои што се превземаат во врска со овие даночни обврзници. А пред се во делот на присилната наплата, односно процесните действија за присилна наплата. После дисциплинска одговорност, дали може би кривични пријави во иднина? Зависи, ќе видиме само што е отворена, само што е започната постапката за дисциплинска одговорност. Кога очекувате одговор тука кај вас? Па, не знам да ви кажам точно, затоа што гледајќи ги сите информации кои што ги имаме, истрагата ќе се продолжи, ќе се проширува, постапката ќе се проширува, ќе видиме тие одредени даночни обврзници дали ги администрирала една или друга регионална дирекција и со тоа ќе добиеме податоци, па тек потоа ќе ги имаме точните информации, секако и на следна пресконференција ќе ве запознаеме. Тие компании започна да е веќе постапка? Само за данок на добивка. Извинете. Тие компании се информирани, ти рекоте дека им се менува состојбата од... Не, ние следиме од тука. Преку нашиот евиденционен систем следиме дека се менува состојбата. А компаниите сигурно што се дел од овој случај почувствувале кога немаат добиено опомени и не биле предмет на процесни действија на присилна наплата. А сепак имале долгови овдека.
А како е надлежноста на овој поднесна? Значи, ние поведуваме доколку во одреден временски рок, кој што е согласно закон, не се подмират обврските кои што ги имаат фирмите, одиме нели со опомена, па потоа доколку не се подмири тој долг и по добивањето на опомената, одиме во постапка за присилна наплата. Тоа се нашите надлежности. Дали сте ви испратили такви помени до Редовно ги испраќаме опомените согласно законот. И по основ на данокот на добивка, персоналниот данок, МПИ-нот, данокот на дадена вредност, се она кој што е во наш домен. Зборува за овие фирми 37? Да. Понатака, веќе од кога е поминат овој временски период, веќе се влезени во нормална процедура. Меѓутоа, сепак уште еднаш повторувам, дека навистина многу внимателно следиме за нивната ситуација во нашите даночни евиденции. Добро, на листава на должници, меѓу овие првите 10-20 топ должници се повторуваат фирми веќе 2-3 години од кога излезе на листата. Освен опомени, сте направиле ли присилна наплата на некој од нив, затоа што тие се секогаш на истата листа? Значи, на претходната пресконференција кажав, станува збори за јавни предпријатија, станува збори за даночни обврзници за кои што не може на некој начин да стапиме во контакт, и за даночни врзници со кои што можеме да стапиме во контакт и постепено ги созбиваме тие проблеми кои што ги имаме и ние и даночните обврзници. Меѓутоа, доколку некој даночен обврзник кој што е на листата на должници си подмири еден долг, автоматски веќе му настапува нов долг и тој цело време е на листа на должници. Заради тоа што ненавремено од претходни години си ги менаџирал своите обврски спрема управата. Да се знае што не може да стапите во контакт. Едноставно дел од нив се неконтактибилни.